Прво да честитам на градоначалникот, на претседателот на совет, на пратениците, на советниците, затоа што во Прилеп навистина се реализираат бројни проекти и ми е драго што после две години се случува една инфраструктурна трансформација на градот. Она што можам да го ветам за следниот период е дека веднаш после парламентарните избори планираме да направиме ребаланс на буџет со цел ветувањето кое што го дадовме, а тоа е некаде 250 милиони евра од капиталните расходи да се спуштат во општините и да бидат дел од пакетот за децентрализација, да се случи уште оваа година, што значи дека Прилеп може да очекува уште оваа година, некаде во втората половина на годината, да има дополнителни околу 4 милиони евра кои што би биле за инфраструктурни проекти кои што ќе ги понуди општината. Што значи на сето на што го имаме досега како реализација и што ќе сега кога се реализира во следниот период, дополнителни средства би дошле од буџетот уште оваа година во вредност од 4 милиони евра, што значи дека во еден 4-годишен инвестициски циклус тоа би требало да е најмалце 16 милиони евра, а со добри проекти може да оди до 20 милиони евра, со што конечно би сакале да ги затвориме основните инфраструктурни проблеми на граѓаните. Пред се тука мислам во делот на патна инфраструктура, водоводни и канализациони системи. Исто така во делот на предшколска возраст, односно градинки, изградба или опремување, и во делот на образование, односно во делот на училиште и спортски сали, како и можеле после 4 години да зборуваме за далеку покрупни проекти. Нашата идеја е со овој процес на децентрализација да се спушта средствата помеѓу граѓаните. Градоначалникот спомена, еве, денеска ќе направиме увид во неколку проекти кои што се работат, тоа е кружниот тек кој што е еве тука пред нас. Тоа е секако почетокот на изградба на спортска сала. Скоро сме во финале на реконструкција и рехабилитација на 6 улици во Прилеп, што е невидено во историјата на градот во еден вака куз временски период да се направи. Исто така е прикраден голем проект во селото Канатларци кој што треба да реши деценијски проблем за сите жители таму, кој што очекувам во следните 2 до 3 недели исто така да е готов, и имаме бројни други проекти кои што ќе следуваат во следниот период. Она што исто така сакам да го споменам, еве од тука и да го потврдам, е дека е при крај изработката на програмата на ВМРО-ДПМНЕ за следните парламентарни избори. Еден од приоритетите ќе биде подобро надворешно инфраструктурно поврзување на Прилеп. Тука пред се мислам на конечна изградба на експресниот пат од Градско до Прилеп. Гледате дека откако се промени власта овие 7 години камен немаат ставено и скоро и ништо да не се случува таму, освен што се блокира сообраќајот по постојниот пат кој што се користи. Така што во план ние во максимално брз рок тоа да се заврши. Исто така едно автопатско решение од Прилеп кон Битола. А она што можам да го најавам за највозрасната категорија на граѓани во делот на пензиите е дека уште во првата година од мандат на ВМРО-ДПМНЕ планираме линеарно зголемување на пензиите за 5000 денари, што значи дека на пример оние кои што земаат најниска пензија од 12000 денари веќе ќе земаат 17000 денари, и така прогресивно да продолжиме во следниот период.